Министерството за правда подготвува истражен центар што ќе работи по примерот на истражниот центар во специјалното јавно обвинителство. Ова е дел од мерките за подобрување на борбата против корупцијата која е цели на скринингот што во моментов ЕУ го врши во Македонија. Успешниот модел сметаме дека треба да биде на некој начин искористен како модел за подобрување на состојбите и во другите обвинителства. Статусот на СИО пак се решава понатаму преку разговори со опозицијата затоа што е необходно двотретинско мнозинство. Од истата причина застој има и со законот за јавно обвинителство додека изборниот законник е начално усогласен. Отворено прашање кое што е останато е за моделот на изборната комисија, што мова прашање биде затворено, ќе биде пуштен и тој закон во собраниска процедура. Законот за судови и законот за судски совет се усогласени, наскоро ќе бидат пуштени на јавна дебата и ќе се носат во пакет. Есента ќе биде распишан и конкурс за нови слушатели на Академијата за судија, ќе се комплетира и Државната комисија за спречување на корупцијата. Законот со кој се прошируваат надлежностите на оваа комисија во контролата на финансирањето на партиите, како и на имотната состојба на функционерите од вчера е на јавна дебата. Дескоске убедена дека овие реформи ќе пратат сигнал за подготвеноста на Македонија за почеток на преговори со ЕУ, вели дека усогласувањето на македонските правни норми со европските наликува на видеоигра. Кога ќе поминете едно ниво, следува друго потешко и така се до врвот, но тоа не треба да не фрустрира затоа што сите земји членки поминале низ остри критериуми.